На годинешниот сајм на книгата што се одржува во Скопје, свое представување со две активности имаше и јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани. На посебен штанд беа презентирани стари раритетни изданија кои што се наоѓаат во собственост на Кочанската библиотека, како и штанд на книги од роднокрајни автори. Интересот на присутите беше голем, зашто зборува и големата посетеност на Кочанскиот штанд. Нашата библиотека оваа година зема активно учество, вклучувајќи се во проектот на библиотеката Браќа Миладинови од Скопје, со наша програма, со наши програмски активности, а тие се состоеа во тоа што библиотеката имаше посебен штанд на кој беа изложени книги во продукција и издавачство на самата библиотека. На сајмот на книгата Кочанската библиотека се представи со втора своја активност, а тоа е литературен портрет на роднокрајниот автор Киро Герасимов. Втората активност не е помалку важна, би рекол и во поголем ранг, беше литературниот портрет на нашиот автор Киро Герасимов, кој го подготвив јас. И можам да кажам дека на самиот портрет имаше големо внимание на публиката, се представивме пред сите библиотеки од Македонија. Мора да нагласам дека најмногу досега библиотеката Искра има издадено книги од вчерашниот наш роднокрајен автор, кој беше предмет на литературниот портрет и промоција негова, Киро Герасимов. Авторот Киро Герасимов, кој зад себе има напишено 54 книги, поезија, проза, како и дела со истражувачка содржина, со силни впечатоци од вчерашниот настап и интересот на присутните. Задоволство беше да се присуствува вчера на сајмот на книгата во Скопје. Посебно да се биде дел од активностите на нашата матична општинска библиотека Искра. Дотолку повеќе што како автор бев воодушевен од интересот на присутната публика на нашиот штанд и интересот за книгите кои беа изложени. Посебно задоволство ми беше кога на промоцијата на литературниот портрет, салата во која се одржуваше тој, имаше голем број на присутни гости, од поголем број на библиотеки и посетители на сајмот на книгата. Ја користам во ова прилика можноста искрено да се заблагодарам на организаторот Кочанската библиотека, која во многу наврати досега, низ годините минати, била издавач на моите книги, поддржувач, а литературниот портрет што го подготви библиотекарот Илија Захариев беше комбинација на сето она што библиотеката како активност вчера го презентираше на сајмот на книгата во Скопје. Јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани и понатаму ќе го негува пишаниот збор на роднокрајни автори, како и нивна презентација пред пошироката јавност.